Цивил медија. Секоја политика на една држава влијае на соседните држави, најмалку, а се разбира дека и во овој контекст ова е особено. Важно е да се знае дека треба да се очекува промена, известна промена на политиките на Република Грција кон Република Северна Македонија. Тоа што не мора да се плашиме е дека Мицотакис сигурно нема да оди против договорот од Преспа. Иако самиот беше голем противник на тој договор, тој сепак е свесен дека е дел од Европската Унија неговата држава и дека сепак грчката политика, колку и да е турбулентна и балканска, има известно искуство и традиција во која се почитуваат барем некои основни темели на тоа што значи меѓудржавен договор. Еден аргумент повеќе за тоа е дека овој договор не е само меѓу Македонија, односно Северна Македонија и Грција, туку е договор кој го спонзорираат, во него посредуваат и гарантираат за него многу сериозни, големи држави и сојузи, меѓу другото Европска Унија, Обединетите нации и така натаму. Тоа е еден договор кој не може да се помести, меѓутоа може да се очекува сериозно поместување на политиките во Грција со доаѓањето на еден десничар кој припаѓа на една позната политичка, би рекол, фамилиарна, клановска структура која секако дека има националистички, десничарски погледи и ставови и се разбира политики и практики. Тоа ќе влијае на нашите односи, ќе влијае на начин на кој грчката политика, сегашна политичка структура, ќе бара известни одстапувања, а можно е доколку нема соработка која може да ја измисли некоја структура од било која страна, да дојде и до известно успорување, односно блокирање на некои делови од процесите во кои се наоѓа Република Северна Македонија сега, а и во иднина. Исто така, за очекување дека Грција како држава ќе има поголеми проблеми со човековите права и слободи во наредниот период, а тоа секако може да се одрази и во односите меѓу земјите, двете земји, на посреден или непосреден начин. Што се однесе до самите избори, одлична вест е што Златна Зора, неонацистите грчки, не влегоа во парламентот, но тоа од друга страна може да значи дека тие ќе бидат малку помалку под контрола на она што се нарекува парламентарна демократија во една земја и можно е да се очекуваат инциденти кои може да ги засегнат и нашите граѓанки и граѓани кога одат во посета на Грција. Да се надеваме дека тоа не може да се случи, но таа можност секако постои. Лоша вест е во поглед на ултрадесницата грчка е што сепак влегоа две со далеку помал број на пратеници, меѓутоа сепак влегоа две проруски, десничарски, ултрадесничарски партии, од кои едната на бившиот министер за финансии Варуфакис, другата е Грчко решение, кои не се разликуваат баш премногу од она што представува Златна Зора. Далеку од тоа да се во практиките и хулиганските испади слични, меѓутоа во национализмот, во десничарењето, тие се прилично слични, иако го негираат дел од нив. Тоа е лоша вест за грчката демократија воопшто за демократијата во светот и се разбира дека можно е да има одредено влијание, ако ништо друго провокации на план на билатералата, сепак беззначајно ќе биде тоа. Исто така можеме да очекуваме од десничарите во Грција, всушност кои се сега на власт, всушност да дејствуваат охрабрувачки, поттикнувачки за десничарите во Република Северна Македонија. Звучи контрадикторно, но впрочем оној хаштаг Мицотакис и не е измислен сосема случајно. Цивил медија.